Во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. На надморска висина од 2805 метри, во срцето на Осоговските планини ќе биде изграден еден од петте најголеми ски центри на Балканот. Министерот за земјоделство денеска од Штип посочи дека ќе има 59 ски стази, 9 джичари и 3 ски лифта. Пешачко-велосипедски патеки кај Беровско езеро до уредување на езерце кај Пехчево, поплучување на улиците во Штипско Ново село. Договорите подпишања ќе се реализираат наредната година. 10 пара интервентни чизми, моторни пили и друга техничка опрема, како и контейнери за селекција на отпад доби доброволното противпожарно друштво Кучани, донација од германската амбасада. Над 78 милиони динари обезбеди Министерството за култура за трите национални установи во Штип и над 8 милиони динари за програмски содржини. За Штипски Макфест, министерката Костадиновска Стојчевска вели, колку пари ќе добие, зависи од квалитетот. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.